една споредба да направиш како почна 98-ма владата на Љупчо Ѓоргиевски, како почна сега оваа на Христијан Мицковски. Не знам колку можеме да споредиме времето Љупчо кога дојде, затоа што условите во кои што беше беа многу поразлични за разлика од сега. Меѓутоа, Љупчо и коалицијата која што беше тогаш, нели, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, има добар старт од аспект на државата во тој момент во кој што беше, од економски аспект посебно. Се воведоа одредени мерки, додека да се стабилизира. Што туку почна напред да оди државата, тогаш веќе одма почна војна во Косово. Прв пат во историјата се случи НАТО да бомбардира без одобрение на Обединети нации. Имавме бран на бегалци, 99-та, 2000-та, ако не се лажам, Циле, преку СДСМ, со поднесување на интерпелација на власта, требаше да се направи да падне власта на Љупчо Георгиевски. Значи, без разлика, гледајќи од денешен аспект, можам да кажам дека тие политичари, чувајќи го и Бранко и Љупчо и доста, како и да ни изгледале во тој момент, од оваа перспектива, тие се академици на науки за разлика од овие политичари сега. Затоа што имало, на пример, ставови, имало спротивставувања. Меѓутоа, толку ниско ниво на однесување, толку ниско ниво на размислување и на политика во 98-ма немало. Тоа е жалното. Имало секогаш координација за клучните моменти на државата.